Во текот на денешниот ден имаме два нови големи пожари. Првиот пожар е пожарот зад мене, во аторот над село Копаница, територија на општина Сарај, но се движи во насока на Тетово. Тоа е пожар на планината Жеден. Пред неколку дена во близина изгаснавме пожар. Нов пожар, најверојатно намерно подметнат. Не знаеме кои се мотивите, но полицијата работи на откривање на сторителите. Поради ветрот, пожарот се движи со голема брзина кон сртот, поради што одлучивме овде да ги активираме ер тракторите на дирекцијата, кои што започнаа со дејство, но од она што можам одовде да го видам, се работи за голема пожарна линија, која што е долга повеќе километри. Поради сувата вегетација и ветрот, овој пожар има капацитет значително да се рашири. Добро е тоа што не гори квалитетна шума, горат пред се сува трева, грмушки, трња и други ниски растенија. Наредниот тежок пожар кој што изби денес е пожарот кој што се појави во Тетовско, некаде околу православните гробишта, и кој што со голема брзина поради ветрот се шири кон планината, конкретно кон Шар планина. Таму на лице место се наоѓаат тетовските пожарникари, со поддршка на полицискиот хеликоптер ќе се обидат да го стават под контрола.